Македонија добролавте назад по гостувањето на најдобриот спортист во 2018-та. Нареден најдобриот млад кошаркар за 2018-та. Тука со мене е Виктор Ефремовски, член на кошаркарскиот клуб Работнички, MVP за оваа сезона и единствениот во историјата на македонската кошарка што успеал да ги обедини и титулата во младинска категорија и во сениорска со Работнички. Виктор, како си? Благодарам на поканата. Ти благодариме и на тебе што одвоите на еден ваков ден да пристигнеш од Гостивар и да бидеш тука со нас. Кажи ми колку си задоволен ти од 2018 година? Тоа сум премногу задоволен. Кога што почнам за успесите. Така. Со Работнички, знаете и вие дека имаме 22-0. Така е. Еден пораз, после не стигнавме изгубивме од Куманово. Само со еден пораз завршивме сезоната. Усвоивме титула. 2018-та конечно ја вративте, нели, титулата во градски парк и ни ја зедовте на МЗ-та, доминантниот МЗ-та со години наназад. Повторно е титулата во рацете на Работнички, но вредно за споменување тоа што го кажав, дека ти си единствениот што успеа титулата од младинска категорија со една иста екипа да ја обединиш и во сениорскиот тим. Па како е можно тоа? Не знам, еде се споја... Истовремено да бидеш и кај едните, и кај другите. Се споја коцки на 25 и баш го памтам многу добро датумот. Околу 15-17 часот имаме утакмица, финале младинско со ФМП. Победивме. Не успеав на додолањето да земам наградата, дека морав да имам директно... MVP, така е. Да. Не успеав да земам наградата, дека морав да имам директно на МЗ-те Работнички. Вечерта, освоја ми титула за Работнички, пред полна сала. Пред нашите навивачи, ЦПБ, голем поздрав до ЦПБ, се споја коцки. Така, сега 2019-та, веќе сте на добар пат, останавте на врвот на оваа нели полусезона, зимската пауза, повторно како лидери. Очекуваш ли да одбраните титулата, нели? И да ја сочувате од нападот на МЗ-та тука и Блокотехна? Да, оваа година два-три тима се интересни. Се надеваме, ние работиме напорно со нашиот тим, одиме да сваме пак титула. Така, кажи ми колку си задоволен со репрезентативниот дрес, нели? Лето во 2018-та, 12-то место на Европскиот шампионат. Можевте ли повеќе? Можеме повеќе, искрено. Почнавте, како што паметам, нели, лошо, но потоа се вративте во ритам. Имаме шанса, напоја требаше да тепаме, мислам дека беа Белгија. Требаше да тепаме Белгија за да имаме топ 8, не успеваме да тепаме. Така, потоа вас. Имаме шанси, мислам дека ќе имаме топ 8 да влеземе. Како се сега плановите со репрезентација? Не, па више не можам, не смеам да играм М20 младинско, силам да играм за прв тим. Би сакал, ме викнал од 24, се надам дека ќе имам повикани сега во 16. Верувам, твоите квалитети заслужуваат да бидеш, нели, дел и од сениорскиот состав. Покрај спортските активности, вечер што прави Ефремовски? Па вечер, искрено ќе ви кажам, планирам со мојата фамилија да прославам новата година. Потоа кога се враќаме, нели, повторно на терен и подготовки? На трети почнуваме со подготовки, после може за Божик пак кога имаме пауза, околу два дена и се почнуваме се со недобар ред со подготовки. Така. Виктор, тука ќе ти се заблагодарам што денеска беше, нели, наш гостин, ќе ти посакам 2019-та дупло, ако ништо повеќе, да биде поуспешна од оваа 2018-та. Благодарам уште еднаш и напорно само до нови успеси. Почитувани, тука и јас ќе ви се заблагодарам со спортските содржини денеска. Се надевам дека вниманието ви го задржавме со најдобрите спортисти в сушност предходно и го доделивме и официјално бесплатниот ваучер за фудбалскиот камп на Реал Мадрид на Димитриевски Драгиша. Не останува да ви посакаме, нели, среќна нова година, среќни празници, па од 1 јануари веќе повторно се враќаме со спортските содржини на 1 ТВ. Благодарам.